Што мислиш за ДУИ, за Али Ахмети? А ме интересира твоето мислење. Значи, ДУИ е реално произлезена партија од една герилска формација. И тој тип на историјат не е ист како нормални партии кои се формираат и така натаму. Таму принципот на авторитети, принципот на недопирливост и така натаму е поинаков отколку во нормални. И тие нормалните партии им треба понекогаш Панорама, им треба понекогаш, не знам што, гепеци и така натаму, и кај овие исто така другиве и сето тоа. Мојата проценка е дека во овој момент Али Ахмети не може да си оди од ДУИ. Прво затоа што Али Ахмети не е престар. Он е, мислам, и по мој вкус предолго во политиката, но не во овој момент. Али Ахмети ќе си замине од ДУИ, мене така ми се чини, кога тие ќе бидат во нагорна линија, а не кога се во пад. Реално, ако сега си замине Али Ахмети од таму, со овој вид на резултати што сега ги доживеа, таа партија може да дојде во ситуација да се распадне, а такви формации не се распаѓаат во некаков нормален политички контекст. Мислам дека он и понатаму ќе остане таму, ќе држи, ќе стега. Неговиот наследник, на него еден двајца очигледни, дали е тоа Бујар Османи, дали е тоа овој, кажи го, Артан Груби, така, тие се веќе не се во ситуација да може да конкурираат за наследство таму. Не ги знам доволно добро помладите кадри, иако овие не се стари луѓе. Тие ја немаат таа привлечна моќ каква што Али Ахмети сѐ уште има, бидејќи митот за ДУИ, за нивната ОВК и така натаму уште не е истрошен. Јас мислам дека сѐ уште во Македонија прашањето на албанскиот национализам најдобро го контролира ДУИ и Али Ахмети. Тоа е еден реален политички лост со кој се владее.